Дневник во 20 часот, добро вечер, следува најавата за денешните случувања. Годинава банките во Македонија оствариле профит за половина поголем од лани. Големите банки со најголема заработка. Главниот приход е од камати и провизии на граѓаните. До крајот на месецот трае рокот за аплицирање за стипендии за ромите средношколци. Во Делчево тутори и наставници ким помагаат на ромите полесно да ја совладуваат наставата. По ВМРО ДПМН е од денес и СДСМ бара граѓаните со своји идеи да се вклучат во концепирање на изборната програма. СДСМ подготвува посети во домовите на Штипјани од страна на партиски членови. Во трите квартали годинава банките во Македонија остварили добивка од 60,3 милиони евра, за повеќе од половина, поголема во однос на истиот период лани. Според анализа на Народната банка, најголем дел од приходите на банките доаѓа од камати и провизии. Банките остваруваат значителен приход кој што од година во година е се поголем. Од почетокот на годината до сега, банките во Македонија имаат остварена добивка од 60,3 милиони евра. Според класирањето по големине на банките, најголемите во кои се вбројуваат Стопанска банка, НЛБ, Тутунска банка, Комерцијална банка, инкасирале 51,7 милиони евра. Според податоците на Народна банка на Република Македонија, профетот најчесто е при добивка од каматите и од провизиите, додека според економски експерти ова се должи на сметка на населението. Тој приход се повеќе се остварува од работа со населението за сметка на стопанството, што е по мене лоша појава, бидејќи банките пред се им би требало да бидат сервис на стопанството и да го финансираат стопанството во периодите кога ангажираат стопанските субјекти парични средства за да нешто произведат, да направат некои трансакции и потоа по извршувањето на таквите трансакции и остварувањето на приходи да ги враќаат кредитите. Меѓутоа, кај нас се повеќе, реков, зема замав кредитирањето на населението, кое што е исто потребно, но во одредени рамки. Најновите податоци кажуваат дека населението се има задолженост за скоро 800 милиони евра. Факт е дека во денешно време се почесто семејствата се должници на банките поради земањето кредити за најразлични намени кои им се потребни. Земањето кредити од една банка за да се покрие друг кредит земан од друга банка и така натаму е уште еден доказ дека банките на секој можен начин профитираат, а за граѓаните доаѓа ново задолжување што и не е баш решавачки проблем. Што се однесува до развојот на стопанството во Македонија, не е соочекуваната динамика. Почетокот на годината макропроекциите на владата па и на Народната банка беа некада околу 4%, па тоа се сведе на 3,2, па еве сега гувернерот е во исчекување дека и тој пораст тешко ќе се оствари, бидејќи ние како мала држава сме подложни на честите промени во големите земји. Секоја промена во една поголема земја кај што ние сме значаен, да речеме, тие ни се значаен деловен партнер, како една Германија и така натаму, тие или Србија, исто голема, па и Грција, тие нивните турбулентни промени во стопанската структура директно се одразуваат на нашето стопанство. Според Ивановски, нема место за замерка што банките профитираат од населението. Поголемиот дел од приходите на банките е од каматите за извадените кредити на физичките и правни лица и тоа во сума над 171 милиони евра, додека од провизиите имаат наплата од скоро 51 милиони евра. Земјоделците кои годинава заработиле помалку од 1 милион и 300 илјади денари до крајот на јануари треба да поднесат барање за паушално оданочување. УЈП го олеснува плаќањето на даноците со креирање профил на сервисот Е-даноци. Земјоделците до 31 јануари 2016 година законски се обврзани да поднесат барање за паушално оданочување. Оваа обврска е за сите земјоделци без разлика дали земјоделието им е основна дејност или дополнително занимање.
Паушалното одоначување за сите земјоделци кои во 2015 година остварили приход кој не надминува 1.300.000 денари има возможува даноко да се плаќа еднаш во годината, а прито да нема дополнителни трошоци за водење на деловни книги. Доколку приходот на физичкото лице кој се занимава со земјоделска дејност изнесува до 300.000 денари и тој е регистриран како основна земјоделска дејност, тогаш не плаќа ниту еден денар. О, над 300.000 денари до 1.300.000 постои даночно олеснување за физичките лица, односно олеснувањето е 80%, значи на 20% од приходот се плаќа 10% данок. Доколку физичкото лице кој се занимава со земјоделска дејност остварува приход до 1.000.000 денари, исто така има обврска да биде регистриран и за ДДВ обврсник согласно законот. Управата за јавни приходи од оваа година со нова услуга за граѓаните. Проверката на даночните долгови и плаќањето на персоналниот данок може да го прават по електронски пат на интернет. Без дополнителни трошоци, без губење на време. Имено, доволно е само да имат мејл адреса и на системот Етакс или Еданоци на страната ujp.gov.mk да се регистрираат како физички лица. Така би можеле со платежните картички кои ги имат од банките да си го подмират долгот. Од овој месец па се до јануари 2016 година, Управата за јавни приходи врши обука на земјоделците на тема регистрација и паушално одоначување на земјоделците. Со штандови на неколку локации во Штип, СДСМ го реализира вториот дел од проектот Визијата за Македонија. Граѓаните ќе имаат можност да се запознаат со петте столба на партиската програма. СДСМ ја подготвува изборната програма и ги мотивира граѓаните да ги доставуваат своите идеи. Почнувајќи од денеска, по во наредните две недели, на различни локации во градот, по повеќе часови во текот на денот, ќе биде поставен штанд на кој што ќе бидат делени флаери, со што граѓаните ќе имаат можност директно да се запознаат со суштината на петте столба на нашата платформа. Во истиот период, тимови на Обштинската организација на СДСМ Штип ќе ги посетуваат граѓаните во своите домови, со што ќе имаат директна можност со своите предлози да учествуваат во креирањето на програмата, на изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Вкупниот број на примени барања за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти во општина Штип изнесува 10.424 барања. Од локалната власт велат дека засега се уште законски рок за доставување геодетски елаборати е до крајот на оваа година. Вкупниот број на примени барања за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти во општината во периодот од 3 март 2011 до 3 септември изнесува 10.424 барања. Вкупниот број на решени предмети по барања за утврдување правен статус заклучно со 1 ноември годинава изнесува 5.362 предмети, а вкупниот број на позитивно решени е 5.274, додека негативно е одговорено на 88 предмети. Преостанатиот број од предмети кои не се разгледуваат заради недостаток на дел од документацијата треба да бидат комплетирани до 31 декември годинава. Пролетните температури во ноември не се изговор јавното предпријатие Стипион да не се подготвува за престојната снежна сезона. Предпријатието има доволно количини за одржување во функција на градските улици, но потребата од возила за одржување на тесните и стрмни улици во градот и понатаму е изразена. Како и секоја година, јавното предпријатие Стипион и годинава со доволно необходно количество сол и песок ке се справува со снежните врнежи. Дознаваме од директорот Тони Јовев. Годинава располагаат со 35 тони сол и околу 80 метри кубни песок, но потребни ке се дополнителни 60 метри кубни за да се справат во случај на побројни и посилни снежни бранови, а ке се обезбедат уште неколку тони сол во случај да има пообилни врнежи. За справување со снегот подготвени се и доволниот број вработени, а според Јовев, хендикепот на предпријатието е во поглед на механизацијата. Работиме со веќе застарена механизација, но сметам дека нашите луѓе веќе ја подготвија механизацијата и можат да одговорат до степен за нормални снежни врнежи, додека за поголеми снежни врнежи ќе мора да побараме услуга од трети лица.
Многу често се случува во зимскиот период дел од улиците да не се проводни. Тоа е така бидејќи улиците се чистат според приоритети поделени на зони, изјави Јовев. Од прв приоритет се улиците на влезот и излезот на Штип, како и улиците во централното градско подрачје. При влезот на Штип од страна од Струмица, Клисура и понатаму улицата Васил Главинов, генерал Михајло Апостолски се до болницата Нели, кој што улица поминува пред општината, понатаму пред судот и према болницата, и од другата страна улицата Маршал Тито Нели, како едни главни собирни сообраќајници, улицата Гоце Делчев, почнувајќи Нели од Јаворот, преку Мал Одмор, мостот на Брегалница, се до излезот на Штип. Приоритетен е и булеварот Партизанска, кој води до општина Карбинци, кој се чисти се до излезот кај населба Баби. За улиците кои според програмата се предвидени како втор приоритет од јавното предпријатие Стипион очекуваат помош од граѓаните, која им необходна и за оние улици карактеризирани како трет приоритет, кад интервенираат токму на дојави од граѓаните. Секоја година во услови на врнежи од снег, јавното предпријатие Стипион директно комуницира со сообраќајната полиција и дирекцијата за заштита и спасување. Жителите на улица 21 мај во Штипската населба Пребек ќе имаат поквалитетно водоснабдување со реконструкција на водоводната мрежа. Заради честите дефекти и неквалитетно поставената водоводна инфраструктура, реконструкцијата е во полза и на жителите и на самото јавно предпријатие. Целата инвестиција чини некаде 200.000 денари, ќе се смени некаде 180 метри канализација. После завршувањето на оваа водоводна мрежа, ние ќе преминеме на Скоевска, на Славонска Пожега и на други улици овде во Пребек, кои што имаат проблеми со водоводниот систем, бидејќи овде е неквалитетно изведена водоводната линија, има проблеми, е дотраена, значи се надеваме дека граѓаните во иднина нема да имаат такви проблеми. Карактеристично за оваа водоводна линија. Тоа е единствена водоводна линија каде што во урбанизирана населба е меѓу плацови. Основна причина е стената што се јавува на улицата 21 мај. Па појајќи од тоа и ние, како јавно предпријатие, наједноставно, ем да ги скратиме трошоците наши, ем трошоците на странките, бидејќи инвестицијата во делот на приклучоците учествува странките, одлучивме да идеме по старата линија, со тоа што нема да биде сега на 2 метра, него ќе биде на некаде 70-80 сантима. Средби се ученици од основните училишта Свети Кирил и Методи и Никола Карев во Кочани. Има познатите македонски писатели за деца и млади Киро Донев и Горијан Петревски, пред кои представиа дел од своето творештво. Познатите македонски писатели за деца и млади Киро Донев и Горијан Петревски гостуваат во Кочани. Денеска тие имаа средба со ученици од основните училишта Свети Кирил и Методи и Никола Карев, пред кои представиа дел од своето творештво. Целта на литературниот караван што го организира Општина Кочани е да се потикне љубовта кај најмладите кон литературата. Средбите со признатите литерати Киро Донев и Горијан Петревски досега докажуваат дека се посебен и незаборавен настан за нашите основци, соопшти го Лубинка Георгиева од одделението за јавни дејности од Општина Кочани. На средбата со учениците, гостите имаат можност да разговарат со публиката и да одговараат на низините прашања. Во рамките на литературниот караван, утре на 24 ноември во 12 часот во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани ќе биде промовиран новиот роман за деца од Киро Донев и Ембулија што лае. Во основното училиште Ванчо Прке во Делчево започна реализацијата на проектот за туторска подршка на учениците роми, на кои им е потребна помош за предметите мајчин јазик и математика. Проектот го спроведува Ромскиот ресурен центар, финансиран од Ромскиот едукативен фонд од Будимпешта, а планирани се дополнителни часови секоја сабота. 20 ученици роми од основното општинско училиште Ванчо Прке од Делчево ќе бидат дел од проектот туторска подршка на ученици роми, кои покажуваат послаби резултати по предметите мајчин јазик и математика. Ке ги дооформуваат своите знаења со помош на тутори кои ќе работат на проектот кој го имплементира Ромскиот ресурсен центар, а во Делчево преку невладината организација КАМ. Проектот туторска подршка на ученици роми кои учат во основното образование во Република Македонија го координираат Ромскиот ресурсен центар Скопје и Сонце Тетово,
НВО КАМ Делчево е партнер на проектот за общините Делчево, Берово, Пехчево и Црник. Министерството за образование и наука е партнер на проектот и учествува со ангажирање на 20 локални образовни медиатори роми во 16 общини. Проектот се имплементира во 16 общини, вкупно 1600 ученици роми во 4, 5 и 6 одделение, кои покажуваат слаби резултати по предметите мачин јазик и математика. Проектот е потпишан на 19 октомври помеѓу Министерството за образование и наука на Република Македонија и Ромскиот ресурсен центар, а основното општинско училиште Ванчо Прке од Елчево е едно од 49-те училишта кое е вклучено во овој проект. Целна група ќе бидат 20 ученици од Обштинското основно училиште Ванчо Прке, едно од 49 училишта колку што има опфатено со овој проект во државата. И при тоа, значи, во 4 и 5 одделение се 13 ученика, а во 6 одделение 7 ученици. Наставата ќе изведуваат наставници од одделенска настава, кои предходно ги поминале сите потребни обуки за извршување на оваа задача. Проектот Туторска подршка на ученици роми кои имаат послаби резултати по предметите мајчин јазик и математика финансиски е поддржан од Ромскиот едукативен фонд од Будимпешта. За тековната училишна година ќе се доделат 671 стипендија за редовните средношколски роми. Отворен е конкурсот за менторство и туторство на наставниците. Откако е воведена стипендијата, пораснал бројот на средношколци, но и на студенти роми. Министерството за образование и наука со финансиска подршка од Ромскиот образовен фонд од Будимпешта за учебната 2015-2016 година ќе додели 671 стипендија во пет категории за ученици роми запишани во прва, втора, трета и четврта година од јавните и приватните средни училишта во Република Македонија. Оно што е најважно е да се пополни пријавата, каде што ќе ги имаат податоците за нив во однос на нивното образование. Ќе треба да обезбедат потврда дека се редовни ученици во одредено средно училиште, дека свидетелството од претходната година ќе треба да го однесат и заверат кај нотар. Оно што е исто така важно се две изјави, дека кандидатот не треба да е корисник на друга стипендија и дека кандидатот е припадник на ромската етничка заедница, бидејќи овој конкурс е објавен само за учениците во средно образование кои што се роми. Ке е потребно копија од уверение за државјанство, исто така копија од трансакциона сметка од самиот ученик и за петата категорија е потребно копија од лична карта на родител или старател. Висината на стипендијата е различна во зависност од категоријата за која аплицира кандидатот. Апелирам до учениците кои што се средношколци од прва до четврта година, доколку им е потребна одредена помош техничка, може да се обратат во Општина Штип, каде што ние во делот на односите со заедниците можеме да им помогнеме во однос на да ја обезбедат потребната документација, кои се потребни документи за да можат да аплицираат на оваа програма. Рокот за пријавување е до крајот на овој месец, а ненавремената и некомплетна документација нема да се разгледува и истата нема да влезе во конкуренција со останатите кои конкурирале. Бегалските безбедносни сили синоќа спроведоа голема антитерористичка операција во Брисел и уапсија 16 лица. Властите побараа од јавноста да не известува на социјалните мрежи за движењето на полицијата. Полицијата уапси 16 лица за време на низ антитерористички рации во Белгија, рече јавниот обвинител во земјата. Еден од осумничените бил ранет. Сепак бегалските сили не успеа да го најдат Салах Абдеслам, еден од главните осумничени за терористичките напади на 13 ноември во Париз, за кој се верува дека е на слобода во Белгија. Најмалку 16 лица се повредени во вооружена пресметка во Њу Орлеан за време на снимање на музички спот. Пресметката се случила меѓу две банди во паркот Бани Френд Плейграунд, каде што во моментот имало стотина луѓе. Пукањето започнало откако полицијата побарала од насобраните да се разотидат, бидејќи собирот не бил дозволен, пошто вооружените банди почнале да пукаат во толпата.
Сад наскоро испраќаат припадници на специјалните сили во Сирија, според специјалниот пратеник на американскиот председател во меѓународната коалиција пред Меград, се работи за десетина специјалци кои администрацијата на Обама веди дека ќе ги испрати и кои во Сирија ќе стасат многу брзо. Според одлуката на Обама од минатиот месец, специјалците чиј број нема да надмине над 50 ќе бидат распоредени во Сирија, но не да учествуваат во борбите, туку во улога на советници и координатори. Ова е прво официјално распоредување на американски сили на терен во Сирија од формирањето на меѓународната коалиција против Исламска држава. Вистински борбен првенствен натпревар одиграа женските ракометни младински тимови на ракометните клубови Делчево и Вардар од Скопје во рамки на последното коло од есенскиот дел од натпреварувањето. Со резултат 25-23 делчевчанки заслужено ја совладаа една од најдобрите екипи во младинска конкуренција, женскиот ракометен клуб Вардар. Во текот на првото полувреме резултатот беше рамноправен, но во второто полувреме делчевчанки со добра борбена игра во одбраната и одлични контранапади успеа да го совладаат реномираниот противник. Многу возбудив момент за мене. Јас сум пресрекна за денешната утакмица, покажавме ние што можеме и нема да застанеме наредната полусезона, ќе покажеме што се можеме и ќе се бориме добре. Ова полусезона имавме доста тешки надпревари на гостински терен. На домашен терен игравме против екипата на Металург и екипата на Бесинов од Велес. Денеска конечно покажавме дека знаеме да играме ракомет, дека во секој сегмент на играта игравме одлично и во одбраната и во нападот, имавме одлични полуконтри. Голманот ја заврши својата работа. Ова е голем момент за нашата екипа, бидејќи е совладена на екипа која котира високо на табелата и која е една од најуспешните и најорганизираните екипи во Македонија. Овој натпревар всушност беше и последниот кој што го играа ракометните младинки од Делчево, а до крајот на есенскиот дел единствено натпревар има машкиот кадетски клуб од Делчево кој што наредната недела му гостува на тимот на Овчеполе. Остануваше последното седмо коло од машката кадетска лига каде гостуваме на екипата од Квадраци РК Тиквиш. Се надеваме дека со оваа победа ќе се качиме во горниот дел на табелата и во пролетниот дел со една значи малку поуспешна организација на играта ќе бидеме во горниот дел на табелата. Инаку како награда на женската младинска екипа која го совода тимот на ЖРК Вардар, вчера ракометниот клуб Делчево го следеше во живо и натпреварот помеѓу ракометните гиганти Вардар и Барселона. Толку за денес, останете со нашата програма и имајте пријатна вечер.